добродојавте во новото издание на Ексклузив. Скандалот во домот на Јелена Карлиуша продолжува и денеска. Екипата на Ексклузив најави дека ќе го следи ова случување, затоа еве што ќе гледате прво денес. Вечерва во Ексклузив ќе гледате. Кој ги објави експлицитните фотографии? Дали е ова маркетиншки трик и како ќе се одрази врз нејзината кариера? Ексклузивно интервју со Лилјана Станишиќ, новинарката која ја откри аферата со Јелена Карлеуша. Вие откриваме македонката која беше фатена во раните утрински часови во Истанбул со сопругот на Карлеуша Душко Тошиќ. Нашата најдобра ракометарка на сите времиња, Индира Кастратовиќ, ја вративме во годините кога ја освои Европа, но и прогнозираше како ќе заврши дуелот помеѓу Македонија и Исланд. Гледајте Ексклузив вечерва во 18:15 часот на 1 ТВ. Денеска го започнуваме ова издание на Ексклузив со вам добро позната тема која што е најактуелна овој момент на балконот. И се чини дека не постои медиум кој што не го пренесе. Токму поради случувањата изминативе два дена, екипата на Ексклузив направи интервју со познатата естрадна новинарка Лилјана Станишиќ, односно новинарката која прва го објави овој скандал. А еве што таа имаше да каже. Лилјана, здраво, како си? Здраво, добро сум, супер. Како се живее, супер, еве, работно. Како се живее во Белград по објавувањето на овие експлицитни фотографии од Јелена Карлиуш? Па, дакле, тоа е курирала Ексклузива, информација такође, после и дан сме спрачивали о том случају и генерално то е тренутно тема број 1 у нашој земји. Јелена Карлиуш наравно тврди да су фотографије монтиране, да су намештене, измишљене и напаковане. С обзиром на то да су се појавиле на друштвеним мрежама и да је курир такође дошао у посет тих фотографија, ми смо их и објавили, као и све друге наше колеге овде у Србији. И сада са те фотографије и генерално цела прича око порно афере највеће балканске звезде је одјекнула као бомба у Србији. На цел Балкан, не само у Србији? Па да. Да видим да и колеги из Босне, да колеги из Хрватске, па ево и ви из Македонија се бавите том темом, јер заиста Јелена Карлиуша је неко кој је балканска дива, велика звезда, велика шоубиз звезда и неко ко шта год да каже, да уради, да направи, о томе сви брује, посебно медији наравно. И нам не остаје ништо друго него да каде добиемо таку једну бомбу, да истражимо до краја. Так, Јелена, нема да те прашам како дојде до фотографиите. Тука ќе те прашам, дали воопшто ти се јави Карлиуша после ова, после овие фотографии која ги објавивте? Да, Јелена Карлиуша се одмах огласила на друштвеним мрежама и као што сам веќе рекла, она е демантовала све то. Не, дали тебе ти се јави? Дали тебе ти се јави? Не, мене није се јавила, наравно. Ми смо преко њеног ведима покушали да скупимо контакт са њом и они се нам послали званично саопштење. Наравно, кој смо објавили и видет ќемо сад какав ќе биде сплет, али и наставак цела прича. Како Јелена ќе докаже дека овие фотографии се фотомонтажа, а не се вистински? Има ли некако да го докаже тоа? А добро, тоа веќе раде стручњаци, дакле Курир има најболји тим фотографа и монтажера овде и знају дали е фотомонтажа или ни. Ја као новинар то ни не морам да знам, јер у нашој редакцији постоје људи кои су стручени за то и кои су и потврдили да се не ради о фотомонтажи, је сада. Так. За то имају и докази фотографији које Јелена сама ставила на своје друштвене мреже, а по деталјима који се налази иза ње, у њеном окружењу, се види да се не ради о фотомонтажи. Ипак, ја сам новинар, па треба увек саслушати две стране, Јелена успе и да докаже да је то заиста фотомонтажа, свака част. Углавном ту је и изјава коју је дао Олјевар Бранјеш, човек футбалер,
koji je na neki način glavni akter pored Jelene u celoj priči i koji je sam na svojim društvenim mrežama stavio obaveštenje za medije da su oni dvoje bili zajedno, da, da su se viđali i da su te fotografije i nastale tokom njihovog boravka u Atinu. Se špekulira deka može bi ovaj marketinški trik za Neli? Jelena nije osoba koja radi takve stvari za marketing. Ipak ovo je velika privatna stvar, ozbiljna priča i Jelena je zaista showbiz majstor. Može da se i protumači i mnogi bi pomislili da je ona se to plasirala, ali nije tako. Jelena je na sve načine i pokušavala da zaustavi tu priču zbog toga što je ipak majka, supruga i zbog toga što ovako nešto se ni jednoj balkanskoj zvezdi nije dogodilo. Tak. Kaži mi, kako, spored tebe, kako ova ke vlije na nezinata karijera? Kako će da utiče ovo na njenu karijera? Da. Pa ne može loše da utiče, Rihanna je muzička zvezda koja ima zaista velike hitove i u narod voli tako kakva jeste. I dolaze na njene nastupe koji su zaista onako maestralni. I ovaj problem njen koji isplivao u javnost ne može da utiče na dalji tok njene karijere. Tako. Dobro. Kaži mi, Ljiljana, prirodno ako partner od te izneveri, da se razvedeš ili da otideš od njega. Međutim, Jelena zamina Vokina koliko što gledame na socijalnite mreži. Ona je veke Vokina. Ja sam ništa nisam razumela. Tak, kako što možemo da vidime, Jelena vednaš posle ova zamina vo kina kaj Duško. Otišla je u kina kod Duško. Da, otišla je naravno, da. Ona je otišla, pa dobro, to je već bilo dogovoreno. Mi bez... I da se nije dogodila ova afera, ona je svakako planirala put kod svog supruga i naravno, posebno u ovim trenucima se to tako namestilo da se sve to izdešava pred njen odlazak kod Duška. Oni su, i pored cijele ove afere brodoloma, pa samo da vam kažem, ovako nešto se i dešava najvećim muzičkim zvezdama. Sjetimo se samo američkog predsjednika koga je koštala porno afera i braka i porodice i svega. I pa onda Kim Kardashian, pa navodim i da ne nabrajam sad sve ličnosti koje su prošle kroz ovu fazu, tako i Jelenu će samo uz podršku porodice i supruga samo da ojača ovo. Ne kažem, dakle, ovo ni malo nije prijatno, posebno ne za ženu, ali svakako da je Jelena ta koja je trebala da vodi računa i da zna šta radi u prošlosti, da ne bi razmišljala sada u budućnosti. Ipak, pored toga, kako da kažem, nije ona jedina koja tako nešto ima, ali je jedna od najvećih imena i zbog toga je takav odjek i bio u sebi. Ovo je vtor brak na Jelena, koliko što znam. Ona beše ovo brak so sinot na Karić, tako je? Točno je to? Da, ona je bila u braku sa sinom. Sinot, tako. Onda zapravo nije to sin Bogoljuba Karića, nego to mu je od brata. Aha. Da li togaš koga se razvede pričinata beše neverstvo ili ne? Šta, da li? Pričinata koga se razvede, razlog koji se razvela tada je... Da, pa tada se spekulisalo da je također bila prevara u pitanju. Jelena je to isto žustro demantovala, navela je da su... Zbog gluposti, opet, razne priče su se kovale i na tu temu. Ali sada, verujte da u ovom trenutku veće je aktuelnost i sve. I akcenat je zapravo na ovoj aferi i oko Libru i ceo region. Tak, da li spored tebe ova kej donese ili kej odzeme vo karijerata na Karlijuš? Da li će da je donese ili da je odnese? Da. Nešto? Da. Pa ne može. Ne znate kako. Dakle, svakog čuda tri dana dosta. Ovo je zaista jedna priča, kvalitetna, onako šokantna, pikantna. I ova priča traje
Две године. Так. Две године се спекулише да ли она у вези са Ранишем или не. Он је то потврдио, рекао је да јесте. Односно, открио је све те деталје и њој у овом тренутку, али и у данима који долазе, ништа горе не може да се догоди од овога, од те бомбе која први дан одјекнула, то и њених порно фотографија и снимака Који су наводно процурели у јавност након афере са поменутим фудбалерем. А се знали зошто Вранјиш и го прави ова на Карлејуша? Prema našim informacijama i onim što su mediji objavljivali, sve je počelo nakon dočeka nove godine, kada je Duško u telefonu pronašao škakljive poruke koje je Jelena navodno razmenjivala sa fudbalerom. I posle toga je sve počelo. Njih dvoje su imali žustru raspravu i Jelena je pokušala suprugu, naravno, da dokaže da nema veze sa tim i da se radi o čoveku koji je proganja, koji pokušava da dođe do nje. I tada se oglasio, tada je kolega zapravo iz dnevnog lista Blic stupio u kontakt sa Vranjišom, koji je izređao Duška i na neki način potvrdio priču da su njih dvoje zajedno. E, od tada je klupko počelo da se odmotava. Jelena je Vranjiša nazvala psihopatom, ne znam, lažovom, njegovim fanom i svašta je nešto izgovorila. I on je verovatno isprovociran njegovim rečima, odlučio da dokaže da zapravo se radi o tome da su njih dvoje zaista imali neku emotivnu priču i da je sve to tako krenulo. Tak. Da li misliš da je ovaj kraj za brakot na Jelena i Duško? Šta, da li je? Da li je kraj na brakot na Jelena i Duško? Tako je, iz razloga što su njih dvoje proživjeli mnogo gore i ozbiljnije situacije. Aha. Ovako nešto jeste neprijatno, jeste teško, jeste zabrinjavajuće zbog djeci sve, ali ne verujem da će se desiti to da se njih dvoje razvedu zbog ovakve situacije. Uvijek smo bili smo da je Duško svoju suprugu podržao, naravno. I da je među njima trenutno sve u redu, a samo pitanje trenutno kada će se sve ovo zataškati. Ti blagodaram za ovaj intervju, se nadam da kako ostaneme u kontakt i kada informiraš i ponataka za slučuvanja tokolu Karlijuš. Naravno, i nadam da ćemo u narednim danima također imati detalje, naravno prvu ispovest i reakciju Jelene Karlijuša nakon svega ovog. Ok, ti blagodaram mnogo, se slušam i se gledam, evo neka sljedna prilika. Ćao. Ćao. Ја слушнавме познатата новинарка Лилјана Станишич која ни направи интервју точно и направивме интервју точно од Србија. Таа смета дека сепак до развод нема да дојде, но екипата на Ексклузив дојде до ексклузивни нови информации, односно Душко се пожали на својот многу близок пријател дека сепак ќе се разведе. Причина за разводот нели знаеме сите зошто ќе биде, но и сепак сака да ги заштити своите 14 милиони евра кои му следуваат од договорот од Кина. Јас ќе ви издвам еден пасос, односно што тој му се поверил на својот пријател и што пријателот изјавува. Пријатели сме 10 години и мојот развод го поминавме заедно и се шегувавме дека еден ден и тој ќе го помине истото. Како што и мислев, ми кажа дека планира да стави точка и дека не може повеќе да издржи. Така вели за Душко. Следниот ден се слушна со мојот адвокат и збореа што требаше да се збори, односно дека треба да се стави крај. Потоа вели дека Душко е во план што побрзо да се разведе за да не мора да ги дели со Карлеуша и 14 милиони кои му следуваат од кинескиот договор. Токму тоа што го споменав, па ќе видиме што ќе се случува во наредните денови околу ова. Токму така и непрестано има информации на секоја страна низ балканските медиуми, така и кај нас.
Од оно што можевме да го видиме ни социјалните мрежи, дека незините колешки и колеги непрестано ја подржуваат во сето тоа кое што таа излегува со страна дека сето тоа е монтажа и дека станува збор за една игра од страна на фудбалерот Огнен Врањеш. Меѓутоа, кога веќе го споменуваме фудбалерот, оно што го имам веќе во моите раце, станува збор токму за него е дека репрезентативецот на Босна и Херцеговина многу лесно може да остане без клубот токму поради оваа афера која ја има со познатата српска пејачка Јелена Карлеуша. И тоа, ако верувате или не, станува збор за договор од 3,2 милиони евра кој што може да ги загуби токму со овие фотографии кои што да кажеме на некој невкусен начин се поиграа на социјалните мрежи обострано како од Јелена Карлеуша објавувајќи негови фотографии така и од негова страна. Меѓутоа, тука не застануваат информациите кои што ги имаме со Стефан. Продолжуваме со Душко Тошич, односно ве подсетуваме дека токму пред 2 или 3 години беше фатен во автомобил во Турција заедно со македонката Марија Андоновска. Тоа што можевте да го видите пред неколку години беше обелодено низ многу медиуми и е секако познато на македонската јавност, но сега ве подсетуваме што се случува на таа страна. Дали Марија Андоновска се уште има некаква поврзаност со Душко Тошич или пак има неколков друг човек во незиниот живот? Да погледнеме. Во светот на шоу-бизнисот ништо ново кога се љубовните афери во прашање. Овие денови Балканот го тресе порно скандалот на Јелена Карлеуша, но не смееме да ги заборавиме и голите фотографии на Северина, аферата на Марија Шерифович, а ако одиме локално, тука е аферата на Мелита од пред неколку години, која заврши со голи фотографии и развод. Со развод се надеваме дека нема да заврши бракот на Јелена Карлеуша и Душко Тошич, по сите скандали кои ги следат со години. На страна аферата на фолк дивата пред 3 години, згодниот фудбал беше фатен во друштво на убава македонка. Турските папараци го фатија Душко како во 5 часот наутро излегува од диско клуб во Истанбул, заедно со Марија Андоновска, македонска манекенка. По папараца фотографиите, цел Балкан и тогаш се крена на нозе, а главните актери во приказната не останаа покуси и веднаш демантираа. Генерално не давам изјави, но сега морам да и се обратам на јавност. Ова излезе на вистина глупаво. Марија е девојка на мојот добар другар Ерол, кој што по потегло од Македонија, но живее во Истанбул. Јелена го знае ова и воопшто не се сомнева во мојата верност. Изјави тогаш Душко за Српски Курир. Марија Андоновска по неколку дена молка на социјалните мрежи го напиша својот дел од приказната за наводната афера со сопругот на српската ѕвезда Јелена Карлеуша. Струмичката манекенка тогаш напиша: не сум била со Душко, ниту пак Ерол ми е свршеник. Сите што ме знаат, знаат дека тоа не може да биде вистина. За жал бев на погрешно место во погрешно време. Ако двајца се ноѓат во ист автомобил во исто време, не е фер да се донесе заклучок дека станува збор за неверство. Мене слава и реклама не ми треба. Си имам свој живот, манекенка сум во слободно време, но работам како архитект. Нека престане циркусот. Богатите фудбалери секогаш се поврзуваат со згодни манекенки, без разлика дали станува збор за афера или голема љубов. По папараца фотографиите, со денови се зборуваше за Марија, па да ве подсетиме која беше оваа манекенка. Марија Андоновска, македонската јавност ја запозна во 2004 година, кога имаше улога во спотот на Тоша Проевски за евровизиската Numera Live. За кратко, таа стана една од најпопуларните манекенки во Македонија, која често гледаме во ТВ реклами, фотосесии и на насловните страни на познати модни списанија. Таа е архитект по професија, која со манекенство се занимава од хоби. Марија има и сестра близначка Душица, со која што се неразделни како пред фотообјективите, така и приватно. Од маздата велате дека се сервира ладна, па дали најновиот порно скандал на Јелена Карлеуша е неизина одмазда за наводната афера на Душко Тошич со Марија Андоновска? Прашање кое засега ќе остане неодговорено, а циркузот со Карлеуша и незините експлицитни фотографии продолжува. Дефинитивно Душко Тошич и Јелена Карлеуша се главна мета на медиумите. Медиумите и ќе зборуваат и ќе пишуваат во следните неколку дена, но доста дискутабилно е што Марија вели дека не е со Ерол, а Душко вели дека сепак Марија е со Ерол. Па може би тука и како и во ситуацијата која што се случува во изминативе денови, дефинитивно некој лаже. Наше е да
ви известуваме, па е сигурно и ќе остане ова главна тема и во наредните неколку денови. Дека е сериозен и интересен случајот на јавноста, и не само на јавноста, колку што и на приватниот живот на Јелена Крлиуша, говори и незиниот статус, кој што веќе и бара помош од председателот Александар Вучич. А во него се говори следново. Господине Вучич, дали може јавно да ве замолам да ми помогнете и да го запрете ова лудило и неправда во медиумите? Ако не поради мене, барем поради моите деца, сопруг, болна мајка. Ве молам, отиде предалеку, напиша Крлиуша на социјалните мрежи. Но дали ова ќе помогне да се реши случајот генерално со експлицитните фотографии кои што беа голема мета на медиумите и топ тема на секаден и целиот Балкан и колку тоа ќе влие врз понатамошните случувања во животот на Јелена Крлиуша, останува да видиме. Дефинитивно. Наредните неколку дена ќе ви известуваме. Наше е да објавуваме како и што кажав и да известуваме, а на ред е Индира Кастратович. Не треба премногу да ви се опишува, сите добро знаеме дека таа е најдобрата ракометарка која што постоела во Македонија. Секогаш прифаќа работа со нас, па и овој пат. Така, Нина? И не само тоа, таа е многу позитивна, ведра личност која што сака да споделува со нас многу информации како од приватниот живот, така и од професионалниот план. Но овој пат пред камерата на Ексклузив таа зборуваше за поразот со Шпанија и нешто сподели од минатите случувања кога таа била на терен и кој бил најболен момент во однос на надпреварите. Да погледнеме. Тур пора за македонската ракометна репрезентација на светското првенство во Германија. Овој пат од европскиот шампион Шпанија со 32-21. Мундијалскиот спектакл е во фокусот на вниманието, а една од најдобрите ракометарки во историјата на Македонија, Индира Кастратович, даде свое видување за нашата репрезентација. Кастратович за Ексклузив зборува за поразот со Шпанија, кој за неа бил најтежок надпревар, но ја има и прогнозата за вечерашниот решавачки надпревар со Исланд. Кога веќе се слушнавме синоќа, паметам дека ти веќе беше пред екраните, го следеше надпреварот со Шпанија. Како помина според тебе? Па добро, нормално емотивно, сите тешко ни падна вчерашниот надпревар. Затоа што изгубивме, али можам да кажам дека прво полувреме бевме сите напнати, бевме сретни, затоа што мислам дека стварно првото полувреме беше нешто што ние треба да го покажуваме цело време, затоа што се играше еден квалитетен и еден светски ракомет. Добро, Индира, знаеме дека вака сега се обидуваш да не бидеш фина, нежна, меѓутоа, кога веќе се гледа надпревар, еве вчерашниот токму со Шпанија, Македонија, како ти реагираш ако некој не фрли топка како што треба, не изигра таа игра? Па добро, нормално. Дали знаеш да опсуеш? Не, не псујам, инако не псујам, али знаем да викам, знаем зошто не си шутнал тамо и некогаш знаем да бранам затоа што сум била и ја играч. Не сме ние компјутери, не можеме сите. Секогаш си од страна, секогаш од страна гледаш се најдобро и мислаш, е да сум ово, ја би вака направил. Не, тоа се моменти. Со оглед на тоа дека имаш богата кариера зад себе, кој за тебе беше најтежок надпревар да го изнесеш, да го дадеш најдоброто од себе? За мене? Па добро, нормално дека полуфинале у Лига Шампиона, кога игравме со Ларвик, тоа беше најтежок надпревар тамо, кога изгубивме 7 разлика и кога сите не отпиша и кога дојдовме во Скопје, кога требаше да победиме и победивме. Што се случувало зад вратите? Дали Индира знала да заплача ако изгуби некаков надпревар? Па тоа е нормално, тоа е нормално. Кој е тој? Да, па добро, ево ти кажав јас рецимо тој надпревар кога у Ларвик, кога мислевме стварно дека нема да одиме у финале, тоа беше многу тежок надпревар за сите нас, и за нација, а и за сите нас ракометарки и стручниот штаб тогашен. Али ние сме спортисти такви, поготово кога се тие големи такмичења. Значи едно е Лига Шампиона, а сосема е поинако ово такмичење светското и европско, каде ти за еден ден мораш веќе да го заборавиш тој надпревар што беше вчера, мораш веќе денеска да се подготвиш да бидеш максимално спремен на оние што ти се тука. Дали ги паметиш головите кои што ти си ги дала во твојата кариера? Која е големата бројка? Па добро, јас имам на светското првенство у Германија 71 гол, најдобар стрелец бев тамо. Тоа е колку голови, не знам, ете, тоа е таа што сум тамо била најдобар стрелец и што тоа останува за цел живот, али мислам дека голови не се битни, после се бројат победите и местата и пласманот кои завршивме таа година. Јутро тука се поставува прашањето зошто женскиот ракомет не е толку гледан или поддржуван или да е популарен, да кажеме,
меѓу другите гледачи на, на љубителите на ракометот? Па добро, у Македонија имаше едно време кога беше кометал, кога имаше само кометал такви резултати што праве, а сега се тоа Вардар и Металург машките. Секогаш кај публика, секогаш се машките тие што се поинтересни за гледање од жените. Не знам зошто е тоа така, али ете, се дешава. Кога ќе се спомена машкиот ракомет, кога се подсетуваат многумина на најдобриот ракометар кај нас Кира Лазаров, што после него? Дали постои никаков лик, дали е женски ракометар или машки, кој што ќе го наследи него? Па, мислам дека ќе се најде да наследи. Како што беше Пепи Манасков, сигурно викавме порано Пепи Манасков, дали да ќе има некој после Пепи Манасков, па дојде Кире Лазаров, па сигурно се тука и Талевски, и Кузмановски. Има деца кои, деца ја ги викам, деца 2009, кои тек треба да играат и треба им време. Индира, веќе сме при крај на нашиот разговор и за крај би ве прашала вашата прогноза за денешниот надпревар во 18 часот со Исланд. Што мислите, што ќе ни донесе овој надпревар, зависно од тоа дали ќе победиме или ќе изгубиме? Па нормално дека размислувам дека само тоа ми е мислата дека ќе победиме. Значи ни у еден друг момент не размислувам што би било кад би било. Јас мислам дека момците можат и они сите знаат дека е ово денот каде треба да не кажам како финале, предфинале, ама мислам дека се они едни зрели ракометари кои знаат што им значат, што им значи овој ден. И нормално дека не само ја, него цела Македонија и македонска јавност е спремна и чека тој 18 сати да бодриме и да бидеме уз нив и се надеваме нормално на најдобро, пошто знаеме дека ако победиме денеска одиме како трети во втор круг, а ако изгубиме онда ни се шансите, знаеме какви се, не се никакви шанси. Значи сите само тежнеме кон тоа да победиме и да одиме понатаму. Индира Кастратович, секогаш позитивна. Јас телефонот не бадијала го држам во рака, таа прогнозира дека ќе победиме. Само да погледнам колку е резултатот, затоа што паралелно со нашата емисија оди и ракометот 13-11. 13-11? За нас, полувреме е 13-11. Мислам дека го играме многу, најбитниот, јас ќе кажам, надпревар во историјата, дека треба да победиме за да се пласираме во наредна фаза. Ти што мислиш? Ќе победиме? Јас верувам во тимот и тимот кој што најдобар, нели, не се менува. И моди на момците. Се надавам дека ќе слави ова вечер Македонија и ќе имаме нелепо понатамошни успешни надпревари. Така е. Ексклузив дури известува за спортските надпревари. Кога игра Македонија, нормално. Така е. Следните минути ги препуштаме на нашиот и ваш омилен Сергеј Варошлија, а со нас се гледате и утре во петочното издание. Се гледаме. Чао. Чао.